Анализите и ова се што го зборам, некаква криза више секаква имаме, се на наша страна. Кажуваат дека минималната плата мора да расте и сите останати плати согласно закон и колективен договор. А изнудено решение во 15 до 12, колку да се купи време, не. Бидејќи ние сме сериозна организација, го израчунавме одма, изнесува 16.242 денара. Да, да, ќе збориме со бројки. Јас така кажува нашата анализа, во тие 15 минути што можеме да го направиме согласно параметрите кои ни ги даде Организацијата на работодавачи. А ако заедничкиот став биде да има зголемување на плата, на минимална плата, дури повеќе од 18%, но тоа е заеднички став на сите чинители во општеството, на сите социјални партнери, да, тоа ќе го договориме. Предлогот кој што беше даден денеска на состанок од Организација на работодавачи, кој што треба да го видиме, да ги направиме анализите, не можеме веднаш да ги направиме анализите кога не го знаете, утре ќе го добиеме на писмено, ќе се направат соодветни анализи, укажува дека, да, дека уделот на минималната во просечната плата да не изнесува помалце од 50%, но од кога ќе порасне годинава. Ние не можеме да излеземе со конкретна бројка, бидејќи очекуваме анализи од службите на владата. Предложивме критериумите по однос на одредување на минималната плата да претрпат измени. Очекуваме предлог и од владата дали ќе бидат прифатени нашите идеи.